Во рамките на проектот „Подобро општество за слепите лица во Кочани“, спроведуван во рамките на регионалната програма за локална демократија во Западен Балкан, Релоуд, која е финансирана од Европската Унија, а ја спроведува Програмата за развој на Обединетите нации, UNDP, кофинансиран од Општина Кочани, Здружение „Еднакви за сите“ ја спроведе активноста шаховски турнир. За подобрување на квалитетот на животот на слепите и слабовидни лица и зголемување на нивниот спортски дух, се одржа шаховски турнир со слепите и слабовидни лица во Кочани. Шаховскиот клуб во Кочани со задоволство ги отвори вратите за претставниците од Здружението на слепи Кочани и Здружението „Еднакви за сите“ Кочани во интерес на зголемување на шаховските вештини и дружење со слепи и слабовидни лица од Кочани. Шаховската дружба протече во добро расположение и пријатна атмосфера. Партиите шах се завршува со победа и реми, но денес сите добија нови познанства, искуства и вештини. Претседателот на шаховскиот клуб, Благој Ситновски, и останатите членови на клубот укажаа големо гостопримство и почитување, искажаа убави зборови и отвореност за соработка со слепите и слабовидните лица. Како што вистинскиот херој игра шаховска партија за време на битката, без оглед на нејзиниот исход, исто така треба да бие секоја животна партија.